Со преземањето на основачките права од страна на општина Кочани, Работничкиот универзитет Ленин од Кочани се трансформира во општинска јавна образовна установа, отворен граѓански универзитет за доживотно учење. Во него ќе се врши јавна услуга како дејност од областа на формалното образование на младите и возрасните лица, основно образование за возрасни, средно образование за возрасни, стручно оспособување, стручно образование за занимање, техничко образование и подсредно образование за возрасни, преквалификација и доквалификација, како и неформално образование на младите и возрасните лица, насочено кон оспособување за работа, за различни социјални активности или личен развој. Вработените во Работничкиот универзитет Ленин од Кочани ја продолжуваат својата работа во отворениот граѓански универзитет за доживотно учење. Средствата за финансирање на отворениот граѓански универзитет за доживотно учење во Кочани се обезбедуваат од сопствени приходи за извршени услуги, од основачот, од буџетот на Република Македонија, како и од легати, подароци, донации и други извори. Одлуката Работничкиот универзитет Ленин од Кочани да биде прифатен, односно превземен од страна на општината Кочани, која ги превзема основачките права, ќе биде донесена на седницата на Советот на општина Кочани за